Расте бројот на пациенти со катаракта во Македонија. Лекарите годишно интервенираат кај околу 8000 граѓани со овој проблем. Офталмолозите со совет, лицата после 40-та година да одат на редовен преглед кај очен специјалист, бидејќи раната диагноза е клучна за успешно лекување. Сите одиме на ортопеди, одиме на забери, али ретко кој оди на офталмолог регуларен преглед. Со систематските прегледи во ведувањето, многу подобро и многу побрзо доаѓаме до диагноза на катаракта. Но јас не би кажал правилна диагноза на катаракт, би рекол на времено откривање на намалување на видот кај пациентот. Откога пациентот ќе види дека има какво било намалување на видот, треба да се јави на офталмолог. На временото и правилното откривање на катарактата, изборот на правилниот доктор и правилната болница е еден од клучните моменти. Технологијата исто така го напредува квалитетот на лекување и ги намалува ризиците за време на интервенциите. Токму затоа од огромно значење за секоја здравствена установа е да располага со современа медицинска апаратура, вели доктор Христијан Дума од очната клиника, каде вчера беше ставен во функција нов апарат за операција на катаракта. Екипата на телевизија Нова влезе во операционата сала, каде годишно околу 2500 пациенти се оперираат. Со набавување на овој апарат, ние сме моментално во трендот на модернизацијата во софистицираната офталмолошка микрохирургија. Значи, во моментот ово е најновиот, најсовршениот апарат во државата, но и како апарат во светот. Значи, ово е апарат кој што може да ни ја убрза работата со времена операција, може да ни ги подобри крајните резултати, и за наша среќа може да ги намали процентот на потенцијално настанатите интраоперативни компликации или грешки. Значи, апарат кој што ќе биде во cost benefit за докторите, за пациентите и за општеството. Со новиот апарат се веќе направени 8 успешни интервенции кај пациенти. Доктор Дума очекува дека во иднина ќе се зголеми двојно бројот на операции. Листата на чекање ќе се намали, а пациентите ќе добијат ефикасен третман со анулирани ризици.